Започна изградбата на уште една конзола на Отиња во Штип, која треба да го реши проблемот со најтесното сообраќајно грло во Штип, потегот од хотелот Оаза па до градскиот плоштад. Овој пат на потегот на улицата Маршал Тито од плоштадот Слобода до хотелот Оаза, најтесното грло во централното градско подрачје го прошируваме да ги изголемиме паркинг местата, но и да ја прошираме оваа сообраќајница. Ова се средства кои што се обезбедени од амандман, побаран од моја страна, од централниот буџет морам да потенцирам, меѓутоа заборавени средства кои што не беа вметнати. Задоволен сум што успеваме секоја година од буџетот и од ребалансите на буџетот да добиваме одредени конкретни средства како за заштитна ограда на река Отиња, така и за конзолите. Со тоа нашиот град добива нов лик и гледаме дека се проширува протокот на возила, меѓутоа и сигурноста и пошироки на пешачки премини за граѓаните. По овој, градоначалникот Јорданов најавува нов конзолен проект. Но овде нема да застанеме затоа што во буџетот на Општина Штип за продолжување на проектот конзоли на река Отиња одвоивме дополнителни 15 милиони денари за потегот од основното училиште Ванчо Прке до основниот суд Штип, што очекувам во наредните месеци да се тендерира, да се избере најповолен понудувач и да се реализира. И со тоа централното градско подрече, двете најфреквентни улици Васил Главинов, Маршал Тито, низводно на река Отиња, да бидат проширени. До сега, според штипскиот градоначалник, по основ конзоли и заштитна ограда на Отиња, инвестирани се околу 500 000 евра.